Еве, имам денеска чест и задоволство да бидам во Обштина Неготино. Остваривме работна посета на полицијската станица во Неготино и после тоа и средба со градоначалникот. Тоа е еден концепт на ова раководство на Министерство за внатрешни работи, директно на терен да разговараме со луѓето, со вработените во МВР и да разговараме со локалната самоуправа, заради тоа што од исклучителна важност за безбедноста на граѓаните е да ја вратиме и обновиме врската помеѓу граѓаните и македонската полиција и заеднички да работиме на враќањето на довербата кај граѓаните во македонската полиција, на соработката и со тоа да допринесеме кон побезбедни градови и побезбедна држава. Од страна на командирот на полицијската станица сум информиран дека имаме поволна безбедност на состојба во општина Неготино. Навистина е задоволство што и во рамките на криминалитетот имаме опаѓање, меѓутоа многу важно е зголемувањето на ефикасноста во работењето на полицијата, значи откривање на сторители или поднесени кривични пријави кои што е во нагорна линија. Посебно потенциравме дека треба да се посвети внимание на работењето на полициските службеници и односот на полицајците према граѓаните во Неготино како еден од клучните приоритети. Разговаравме и за подобрување на условите за работа и на статусот генерално на полициските службеници. Како заклучок, имаме добра ситуација која што треба да продолжи понатаму да се развива. Во делот на разговорите со градоначалникот ме информираше за состојбите, за соработката која што имаат со полицијската станица во Неготино, за потребите на локалната самоуправа и ми е навистина задоволство заради тоа што слушнав за многу проекти кои што се од интерес на граѓаните. Сакам да истакнам дека и како заменик председател на владата, дека владата на Република Македонија ќе направи се овие проекти да ги помогнеме, да ги реализираме, граѓаните на Неготино да почувствуваат промени, подобрување на условите за живот во општината. Договоривме повеќе работи кои што се однесуваат на взаемната соработка помеѓу полицијата и локалната самоуправа. Чекам дека во наредниот период ќе сме во постојана комуникација и координација за решавање на тие проблеми кои што ги имаме, се со цел да ги оствариме очекувањата на граѓаните.